мислав дека нели нема да најдам адекватен соговорник заради тоа што се обидов со неколкумина, но таа е секогаш тука и покрај тоа што кога се слушнав со неа ми реча беше толку настината што и реков па можеби не е паметно да дојдете таа рече не, тоа е многу поважно. И навистина има една тема за која што секогаш вреди да се зборува. Јас сакав со најобичните зборови да ја крстиме за да биде или за да допреме до сите вас. Вели вака, уште колку време ни треба за да станеме вистински емпатични кон лица со аутизм. Ете, тоа е нашата денешна тема и навистина се прашувам особено по една незина споделена фотографија и онака баш од срце раскажано дека за неговиот, за роденденот на незиниот син, само две дечиња од неговото оделиње дошла на неговиот роденден. Тоа е навистина едно потрасно сведоштво на Ирина Лозана и јас прашувам до кога ќе ни се случува ова, што треба, уште колку пати вака и настинати, и болни, и недоздравени да дојдете и да зборувате на оваа тема. Добро утро на сите. Уште долго. Искрено кажано, со она темпо со кое што се движиме како општество, мислам дека уште многу долго, а заедно сум сигурна дека јас нема да го доживеам тоа што може би сите го замислуваме и таа инклузија, затоа што наместо да одиме во нагорна линија, ние одиме во надолна линија, за жал, како општество. Така да, сега за сега, прилично песимистички може би звучам, но треба многу работа, треба многу работа. Секогаш сте оптимист човек, нели, оние кои што ве познаваат, ве познаваат доста луѓе. Како ви изреагиравте? Како изреагира синот кога дојдоат само две другарчиња од оделиње? Знаете како, за овој настан што се случи, јас бев многу подготвена од целата таа приказна. Имаше причина зашто ние обично се славиме во парк родентенска забава, затоа што таму има луѓе и да не дојдат, нели, тие што сме ги поканиле. Има секогаш минувачи кои што многу пати ни седнале и ни кажале среќен роден ден, исто како да ни се гости. И со тоа јас сакав лично, значи, децата сите убаво да си поминат и да го надминеме тоа социјално набиено чувство дека за роден ден треба се да се случи. Но тоа не е состојбата и со други родители кои што ги познавам и сите кои што уште живеат во тие социјални рамки дека нели родендените и славењето треба да биде во такви некои нели начини како за сите. И сега тоа што се случи кај нас беше нели подарок беше и самата роденденска забава во игратеката беше подарок и ние секако не сакавме да ја одбиеме. Но се случи повторно, иако мислев и нели, на кан му е подобро во училиште, со децата многу подобро се справува некако, подсвесно си викав дека може би, да, може би сега ќе има повеќе дечиња, но пак ќе речам, не сакам да речам дека сум разочарана, нека само проверка на онаа состојба која што и така ја знаеме дека постои, и е таква. Да. И искрено, мојот пост кој што го напишав на Фейсбук не беше воопшто нити да обвинувам никого посебно, посебно не родителите, но само да ја покажеме на реална состојба дека нашата несвесност на некого му значи многу. Што би рекла, нашето отсутство значи многу во некој работи. Така. Да, да. Нема да имаме доволно време за да кажаме како вие или кога вие се соочивте или со тоа што е, како е со вашиот кан, но знам дека пред 7, мислам 6 или 7 години, сега не сме доволно сигурна, кога тогаш го муабетевме ова, нели? Истово ми рековте дека тогаш беше во обично училиште, туку во училиште, нели, посебно, така, со луѓе или со луѓе кои што може да му помогнат. И имаше еден, дали беше Влад? Подсетите ме, Владо или не? Не е Владо. Некој друг кој што ви остави баш голем впечаток на работа со вашето... Наставник Никола. А, Никола, да. Ето, така, да. И тогаш бивте на патот никаде на средина. Дали им бе подобро да остана во вакво училиште или е најдобар избор да го пратам своето дете во нормално училиште? Одлуката беше веројатно нормално училиште и што се случи по тоа сока? Нас ни се случи да баш во тој период кога бевме ние во посебното училиште, иако ја знаев дека кан не е за во посебно училиште, сите знаеа, но состојбите кои што беа во типичното беа катастрофални, да наставничката го тепа, да он избега три пати од училиште.
Да, се случуваа работи, значи влечење за уши, така некои работи кои што може после ги открив јас и ги... Нели, да, не ги дознавте не беше вербален за така. Да ми го кажи, само ми покажуваше со многу тегнење на мојот увок, кој што никогаш не во животот не сум го направила. Сакам да кажам, имаше работи кои што некако се собраа да ние рековме дека мораме. Значи, наставничката беше нереспонсивна. Буквално нереспонсивна да соработува или воопшто нешто да прави, беше пред пензија, иако тоа не е причина да ние се речеме, ете сега пред пензија, па треба сите треба да... Треба да се случува. Да, нели да се однесуваат дрдо. Ние не бевме за во специјално, но јас реков, таа травма и неговите плачење на сабајле и по 30 минути да не може од кревет да излезе и од врата да се влечкаме за да отидеме во училиште, немаше веќе никаква логика да ние туркаме и туркаме и да бидеме. Така да многу е посвесно родителите да видат каква е состојбата во моментот. Тоа не значи ако отидат во специјално дека ќе бидат осудените во специјално се. А зашто бараме осуда или признание? Наши изборот, ние сме родители, така ли е? Зарем ние ли треба да донесеме одлуката? Ние треба да однесеме, но влијанијата, така, што се одстрана, значи традиционалните однесувања, семејството кое што не секогаш дури да сака да помогне во своите стравови, да, прават многу негативни аспекти. Чувството на осуда кај нас е од најмали нозе, на се чувствувам винове, да, не си доволно добар и така натаму. Сето ова се конструкции кои што ние несвесно ги тераме. Сакам да кажам што е она важно, што е за родителите. Треба да испитаме состојбата каква е во моментот. Тоа не значи дека така ќе биде за секогаш, дека не сме процениле пред тоа. Сега во моментот, ако сега можат во специјално училиште да ја средат таа травма со училиштето, да помогнат детето. И му помогна Никола, така? Да, да, да. Ја мислам, тоа беше нешто кое што не го очекува, затоа што тргнав така неослободен и реков, што ќе биде, ќе биде, ќе правиме. Никола беше прекрасен, значи не ги затвори рацете кога виде Канто дека да Кан не дојде, да се гушне, да застане. По второто полугодие одевме во другото, мислам во главното училиште, каде што тогаш МКФ, значи, почна да функционира, Кан беше во првата група, они во суштина го извадија, да речам, нели дадоа насока за асистент и затоа и ние се вративме. Но се вративме со асистент, во најпрвата група кога имаше асистенти и, да речам, позитивно, еве, лани веќе... Добро, кој оделиње си? Оне сега 6 оделиње. 6 оделиње. Има 14 години, но е 6 оделиње. Добро. И сега годинава он е среќен да оди, станува са бајле во 6:30, сам се подготвува. Нешто кое што јас не го замислував дека ќе се случеше, значи како да ви кажам, значи нема шанси. Да. Да он веќе води сметка и кога и на дефектолог треба да оди, ме прашува. И тоа е се позитивно за тоа што од една страна, значи родителите се многу важен, најважниот аспект од сето ова и како е нивната ментална, физичка, емотивна состојба, е нешто кое што на детето ќе му даде само поттик да биде по-добро во се што ќе прави. Да. Ирина, дали е најпаметниот избор да не го оставите дома? Да не го затворите меѓу четири зида? Да не се смеат комшиите, да не велат вакво или такво е? Да го изнесете надвор? Знам многу примери, понекогаш и ние, еве јас самата сум се соочила, да речема, со дечиња, со своите родители, нели, детето, не знаеме за каква состојба се работи, знаеме дека е некоја состојба, но нели не влегувајте во лифт и така натаму. Може би треба и нам да ни се даде некаква обука, како да кажам, на другите луѓе. Да. И нели да ни се каже што да правиме. Јас не знам, ја не знам на вистина што треба да направам. Не сакам да повредам, така, сакам да помогнам, ама не знам на кој начин. Мислам, ова е многу разбирливо и после одредено време, нели, сите од родителите, вклучувајќи ме и мене, кога ќе поминеме на фаза на гнев и на тага и на обвинување на себе, па на сите други дека не помагаат и така натаму, доаѓаме во момент кога ќе првен треба сме свесни дека ние треба да бидеме инклузивни, значи семејството, затоа што никој не знае зашто моето дете се тркала по земја, а ја го оставам да се тркала. Така. Затоа што ја знам зашто го оставам, затоа што тоа е окей и нема ништо да придонесе, само му доздава на него смирување или било што. Тоа што јас еве по последниве неколку години и со сончогледите, да речам, нели, таа иницијатива која што веќе се претвори во проект, обуката разбери прифати сака која што јас ја создадов, ја ја предавам затоа што веќе го имам кредибилитетот и родител и некој кој што е се едуцирал многу време
да зборува за инклузија, се обидувам полека и полека да влегувам во јавната, во јавните администрација, нели, во институции, во градинките, во училиштата, затоа што таму навистина е најгорливо. Таму навистина наставниците треба да знаат како да се чувствуваат. За разлика од оние обуки кои што сум ги држала за инклузија, како да што ќе им кажам дека да, ова е сензорна попреченост, нели, вака може така може да се однесуваме. И законот за инклузија кој што го има, кога го прочитав, многу тажно е што никаде не ја става емотивната состојба на наставникот, на лицето позади шалтерот. Како јас да се чувствувам кога ќе се сретнам со тоа лице, па потоа да можам да се опуштам и да речам да јас искрено ќе знам и како да се однесувам. Што треба да направам? Значи, тоа што ние како треба, никогаш на никого не можеш точно да му кажеш така како да се однесува, но можеш да му кажеш како треба да се чувствува, а од тоа ќе произлезе. Многу природно ќе произлезе, нели, и грижата, и вистинскиот начин како треба да се однесуваме со секое битие, така, а не само со лицата со попреченост. Имаше пред некоја година, ми се чини, еден пост на мајка, која што зборува за тоа дека не може да разбере како другите не може да се очекаат кога своето дете со инвалидитет го носи во, нели, инвалидска количка до местото каде што живеа, така, па путоа треба да го качува и така натаму. Толку многу сум плачала, а во исто време не знаете како да помогнете или да кажеме, не знам, сите ние некаде имаме свои грижи, така е, нели, никој нема без грижа. Да. И сега кога ќе се станете вие во ридот, вие не знаете дека првиот што застанал е токму таа мајка. Не сакам да оправдувам никога, така е, но некако треба да се доведат работите во ред. Од такви основни работи, кои што не вадат од колосек, сите други, да, а особено луѓето кои што на сите други грижи за своето дете, ја имаат и ова. Како никој не сваќа во каква ситуација сум јас? Дека не можам побрзо од ова. Да, не, во секој случај, значи, чувството на тие родители кои што го имаат дека им е тешко, значи стои. Им додав, значи так, стои, тука така е дека е тешко и дека е напорно и дека многу време бара. Значи во некои случаеви е тоа премногу. Значи не може ни да се спореди со ништо друго, посебно за своето дете. Од друга страна, она што јас го гледам и од она што од обуките веќе почнувам да го перцепирам назад како некаква, како некаков фидбек. Значи, нашето одсуство во секојдневниот живот, значи, сите имаме ние потешкоти и проблеми и така натаму. Но и кога одам по улица, дали јас морам цело време да бидам во својата глава и во својот проблем? Значи, да не биде лице со попреченост, утре дедичко ќе му паднат портокалите и ќе се растурат. Да. Има луѓе што ќе поминат, има луѓе што ќе со ногата ќе застане, само да не отиде портокалот на улица, ти веќе си придонел. Има некој што ќе се наведне и ќе го стави во кесето. Има некој што ќе му подаде рака и ќе му рече стани, дали ти е во ред. Тоа се сите едни нивоа на свесност на, едно, на сите, нели нас. Тој што поминал, тој не значи дека е лош човек, само тој некаде во своето минато, леле, немој така, немој да одиш наваму, немој да правиш така ова. Некој така го научи. Точно. Така. Е, сега, свесноста на нас останува наша работа. Значи, никој не може да дојде и со инка да ти даде свесност дека ти треба да бидеш присутен. Присутен заради себе најмногу, а сите овие работи, јас сум веќе, како да кажам, волонтер со години. И јас се повеќе и повеќе волонтирам и не сакам да ја напуштам таа работа, затоа што тоа е најубавото нешто што може на човек да му се случи, да тргнеш во нешто со цела волја, со цело себе, без да очекуваш и да направиш нешто, значи нема ништо поубаво на светот. Продрмаш малку. И тоа што ќе го добиеш назад како фидбек, а не го очекуваш, само ти доаѓа како бонус. Само нешто како плюс убаво од озгора на тоа. Така да волноста, волјата, само да бидеме нешто, значи не мора ние кој знае што да направиме за тие луѓе. Па дури и да прашаме, како можам да помогнам? Ке рече некоја мајка, можам, не можам. Дури мајка да рече, ама немој молим. Немој молим, така. Не треба да бидеме повредени. Точно. Ние сме се обидели со цело себе. Така, и тоа е тоа. Тоа е доволно. Значи, да. Нашата како свесност изгледа, Ирина, еден ден со Кан? Сега, искрено кажано, со Кан е многу полесно од она кога беше помал, кога беше невербален, кога имаше само повредување. Значи, така, тоа еден беше период тежок за сите, затоа што не знаеш во што си, не знаеш на кај кај одиш, не знаеш кај тераш, никој не ти кажува. Од сите страни... А прашуваш, ама нема одговор. А прашуваш, а мислам дека јас завршив три факултети, барајки, читајки и... Да си помогнам. Да си помогнам ја себе и на своето дете.
и не ми е жал што нели сето тоа го направив, затоа што дојдов до едно ниво каде што што би рекле можеби не сум образована, но јас сум сега едуцирана. И што е многу поважно за целата оваа приказна е сето ова што го правам, нели, во сите проекти во кои што учествувам, обуките кои што сакам да влезам што е можно подлабоко за да барем луѓето едно мало семче донесеме. Не очекувам дека ќе станат сите, нели, сите ми велат, леле, како си се фатила за најтешката работа. Некој прво треба да ја прави, ако јас не ја правам, кој ќе ја прави? И моето дете каде треба да живе, ако јас не, кој друг? Така. Така да, во главно... И сега, значи, сака да оди на училишта, како е во училишта, како е, има ли предмети кои што ги сака? Сака да оди на училишта, многу сака да оди на училиште. Добро, тоа е важно. Ми се погоди ли сега тој асистент од него? Нас не се менуваат асистентите секоја година. Е, значи, ние сме како, јас им велам во училиштето наше. Вежбајте на кан за тоа што имате посвесен родител. Аха. Кое што се тоа што јас мислам дека во моето училиште инклузијата од зрнце до највисоко ниво што сме можеле. Значи, секдека сум била вклучена и сум туркала и да им помогнам и секогаш сум отворена, значи они знаат со кого имаат работа, викам вежбете како ви е прво дете, значи за сите наставници кои што јаѓат, ви е прво дете со диагноза со состојба. Значи учете на него. Што сака да каже, соработувајте и со мене и со него за да ви биде полесно. Прашувајте за да биде полесно. Сега имаме во прво одделение веќе околу 5 дечиња со попреченост и плюс уште најмалку 4-5 кои што не се со диагноза, а има дефинитивно проблеми, нели, да. Родителите се нереспонсивни и тоа е голема бројка. Да. Они со едно се сега вака збунети, па не знам, ИОП треба да направиме, па ваков се останат, па таков, па што да правиме овдека. И плюс јас сум респонсивен. Јас сакам да им помогнам, јас сакам се да направам за нив да им биде подобро, затоа што ќе биде добро за кан. Така. Утре ден и за сите други деца во околината. Да. Имам уште неколку прашања вака, ако може блиц, имаме само уште 3 минути, гледам затоа цело време. Да, сакам уште многу, да. Како се однесуваат другите? Како ги научивте другите деца да се однесуваат кон кан? Како да е се нормално? Така, нели? Другите деца во одделението или дома? Не, дома зборувам. Да, ја мислам како сите да знаат. Дома, знаете како? Дома треба, да, се однесуваат во рамките. Има работи во кои што се однесуваат нормално, има работи во кои што има одредени нели разлики за тоа што кан бил поинаков со нели начинот на однесување, некои емоционални работи кои што не можел баш да ги се справува, што сега, фала Богу, со нив се справува добро. Мислам, тоа многу ретко. Моите деца не се тепаат дома, да речам, или ако се скачкаат, да ава и кан помалата со него. Тоа е затоа што ете така и двајцата емотивно, ама и двајцата се во период каде што и нормалните, и типичните деца се колат, што би рекле. Така е. Така да уваем прилично напред. Зборување, покажување. Ако јас не покажам љубов и трпение и љубов и мојата емоционална состојба дека е таква и дека јас ја средувам и дека со сопругот и ќе дојде момент кога ќе викнеме кај нас во семејството, кога јас и он викнеме, па дури да е креативен разговор, доаѓаат ма сите тројца. Не. Бацете се. Добро, но добро. Значи не се караме, зборуваме на повисок тон. На повисок тон, така да емоционалната интелигенција е многу важна и таа толку многу менува во животот да јас можам да кажам дека ние кога почнавме многу свесно да работиме на нејзе, работите се сменија и внатре во семејството и надвор, нели, каде се движиме, како нас не перцепираат, сето тоа се сменува најмногу поради емоционалната интелигенција. Имаме време уште 2 минути точно да ни кажате што ќе се случува во недела на 2 април веројатно во парк. Светски ден на свесност за аутизмо, да се договориме. Така е. Будиме свесно си уште. Се надавам, Ирина, дека вашата прва реченица во овој интервју ќе биде нема да биде точна, па можеби свесноста ќе почне малку побрзо. Вака, свесноста, видете, свесноста од што мора се креба. Но тоа пак не велам затоа што се сите притиснати системски. Така. Значи тоа не е инклузивна свесност каде што со леснотија ќе се прават работите и со многу малце, многу малце. Да. Ова што го правиме сега е од што мора и луѓето горат, наставниците горат, јавна администрација гори во нели тоа што се притисне, тоа не е идејата. Идејата за која што јас зборувам е инклузивна свесност, а не само инклузија.
одиме со што ќе се случува во недела. Што ќе се случува во недела, јас искрено не знам што ќе се случува. Аха. Точно има неколку настани на кои што еве ние можеби ќе отидеме или не. На 9-ти, значи следната недела ќе се случува, играме заедно, која што се организира веќе некое време, значи како што беа и на школка ќе се случува исто како порано, има многу луѓе, јас сум прва таму, почнуваме со танцување секако, затоа сите на време нека се дојдат, значи 10 и пол веќе да бидат таму, за да може да се земат и печатче за танцувањето. Друго нешто што се случува е на 20 мај, ја имаме првата инклузивна трка, штафетна трка, која што одлично. Прва во светот ќе биде. Мај. На 20 мај имаме време, но ја подготвуваме затоа што сакаме да биде нешто што ќе покаже вистински како изгледа инклузијата во вистинскиот живот, онака неисфилтрирана, каде што ќе учествуваат и типични и нетипични, и со физичка и со ментална попреченост во самата трка. Така. Така да, тоа е исто нешто што ќе се случува, значи на 9 мај ќе играме заедно на школка. Сега на 20 мај ќе трчаме заедно. На 20 мај ќе трчаме заедно. И ќе учиме за инклузија. Инклузија ќе учиме, се надевам годинава, политиката нема да ни стои на патот за да влеземе некаде во некои од јавните институции и да можеме да го направиме што тоа што на сите им е потребно, знаат дека им е потребно, ама некако вака сите си се борат. Се буткаат. Така да, инклузијата дефинитивно ќе расте од што мора да расте. Да. Ама би било навистина поубаво да стануваме инклузивно свесни па со леснотија да доаѓаат сите работи. Многу ви благодарам. Поздрав дома до сите, особено до Кан. Благодарам. Нема да ми се налута други тако, така го поздравите со особен поздрав него, да. И супер што се вестите вакви, што сака да оди во училишта. Ете, да. Бакнежи, толку не гледа сега во моментов, бакнежи за сите вас и ете така, нека инклузијата ни стана нешто што ќе не освести. Може би во некоја друга пригода секогаш Ирена е тука за да ни раскажа може би нови работи кои што ќе се случат и ќе се случат во сите оние работи кои што таа ги прави, сака да му помогне и себе си да си помогне, но и на своето дете, помагајќи им така и на сите други деца кои што доаѓаат овде кај нас со вакви проблеми или состојби.